Почитуван министр, почитуван градоначалник, почитувани медиуми, сме во Струмица, каде што е започнуваме првиот инфоден од новата сесија за мерка 3 за модернизација на преработувачките капацитети. Мерка која што навистина овде во Струмица наоѓа прав спој меѓу примарното производство и преработувачката индустрија, бидејќи овој регион не само што е познат по своето примарно производство на земјоделски производи, исто така е познат и по преработувачката индустрија. Ова мерка дава можност за сите добри бизнис идеи кои се базираат на започнување на нови проекти, нови инвестиции, гринфилд инвестиции, меѓутоа и за оние кои што сакат да го прошират и осовременат своето производство, да им се даде можност преку европските фондови да можат максимално да ги искористат своите капацитети, да ги искористиме и како држава овие средства, со тоа што самиот податок од веќе подпишани 1481 договор во висина од 32,8 милиони евра или искористеност 41% на расположивите средства во ИПАР 2 програмата, кажува дека она што од Брисел го добивме како информација и она што самата Европска Унија го кажува, дека сме лидери во спроведувањето на ИПАР програмата во наредниот период, преку мерките кои што ги спроведуваме, преку актуелните повици и оние повици кои што се во најава, бидејќи во наредниот месец имаме повик за мерка 1 кој што се однесува на модернизација на земјоделските стопанства, покажуваме и докажуваме дека Република Северна Македонија ја изгради и ќе продолжи да ја гради успешната ИПАР приказка и во 2020, меѓутоа и во целиот овај период, со тоа што на крајот на овој програмски период очекуваме средствата со оваа динамика, ако се продолжи, да бидат максимално искористени. Благодарам.